Владата не се откажува договорот само да го презентира пред пратениците со безбедносен сертификат. За опозицијата е неприфатливо. Бараат да го добијат во рака. На денешната координација кај спикерот Џафери, без присуство на координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, било договорено опозиционерите да одберат кога и во која комисија да им се прочита договорот со американско-турскиот конзорциум. Ставот на присутните на координацијата е дека, со оглед на тоа што иницијативата е на опозицијата, а опозицијата не присуствува на координација, опозицијата да предложи надлежно тело за разгледување на договорот до претседателот и да определи датум кога ќе се разгледа. ВМРО-ДПМНЕ е децидни договорот да биде даден на детално разгледување на пратениците. Координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ Никола Мицевски во телефонски разговор за Алфа рече дека повеќе од една година не присуствува на координација и не присуствувале ниту на последната. Порача дека договорот сакаат да го добијат и да го разгледаат детално, а не да им биде само презентиран. Од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ велат дека договорот кружел во собрание меѓу пратеници од мнозинството, а некои од нив биле и без сертификат. Опозицијата остро реагира. Нашите информации говорат дека овие осум пратеници од ДУИ имале увид во договорот, личен увид во договорот. Инаку би требало да имаат надреални моќи за да изготват осум предлог закони за измени кои што ги покриваат штетите направени со незаконито дејствие при потпишувањето на договорот. Бараме договорот да ни биде доставен согласно член 120 од деловникот. За да има комисиска расправа или расправа на собрание, мора да имате материјал. Не може да има комисија или седница ако нема материјал. Од владеачката СДСМ пак велат дека ВМРО-ДПМНЕ само барале начин како да го одолговлечат проектот. ВМРО-ДПМНЕ денеска не кажа ништо спектакуларно. Она што го направи е само потврда на оваа пресконференција. Дека секогаш кога станува збор за реализација на стратешка цел, која што е од национален интерес, ВМРО-ДПМНЕ е секогаш против и е секогаш на погрешната страна. Затоа треба ВМРО-ДПМНЕ да одговори кога конечно ќе кажат на која собраниска комисија сакаат да се зборува, да се разгледува договорот за изградбата на коридорите 8 и 10Д. Инаку, во собранието тече процедурата за носење на осум законски измени по теркот на Бехтел и НК. Од ВМРО-ДПМНЕ повторија дека нема да ги закажат комисиите со кои претседаваат додека не го разгледаат детално договорот.